Се работи за тендер од 600.000 денари за набавка на систем за контрола на пристап, добиен од фирмата Боки Simple Tech Solution ДОО Скопје. Еве го истиот. Според информациите од свиркачите кои ги добивме, сопственици на оваа фирма се родители на Борче Младеновски, инаку вработен во IT секторот во истото министерство. Го повикуваме Андоновски да излезе и да одговори дали е ова точно. Дали тендерот тежок 600.000 денари завршил кај родителите на вработените во министерството? СДСМ се обиде да го најде списокот на вработени во Министерството за дигитална трансформација, но на сајтот на министерството тој податок не е достапен. Таму стои дека сѐ уште тој документ е во изработка. Дали е на повидок уште еден скандал за непотизам и конфликт на интереси во министерството на Андоновски?